Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган по синоќешната средба со бугарскиот премиер Бојко Борисов во Анкара ја повтори својата одлука за укинување на ограничувањето на движењето на мигрантите и бегалците кои сакаат да се упатат кон Европа. Сигнажилар, мултежилар, булундуклари улкелери терк етмекте ве гидежеклери јери сечмекте озгурдурлар. Одлуката на Анкара представува драматично повлекување од договорот со Европската Унија, со кој бегалците беа задржувани во Турција во големи кампови, а за возврат Анкара добиваше значајна финансиска помош. Ердоган, во чија држава се сместени повеќе од 3,5 милиони бегалци од Сирија, бараше поголема помош од официален Брисел за својот план за релоцирање на овие луѓе во така наречените безбедносни зони во регионите во Сирија каде нема вооружени судири. Тој повтори и дека по ескалацијата на судирите во јужна Сирија, повеќе од 1,5 милион луѓе од регионот околу Идлиб ги напуштиле своите домови и бараат спас во Турција. Илјадници луѓе се обидуваат да влезат во Грција преку копнената граница со Турција. Властите во Атина потврдија дека нема да дозволат нивната држава да биде преплавена од огромен бран бегалци. Ердоган жестоко ја критикуваше и Европската Унија заради поддршката која дава на Грција, која според него е одговорна за прекршување на Конвенцијата за човековите права, затоа што убила двајца мигранти кои сакале да влезат на територијата на нашиот јужен сосед. Туркијанин гувенлик кајгаларини гормезден гелиркен Јунанистанин 1951 Ценевре Сөздешмеси ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hilafına aldığı ölümlere dahi yol açan tedbirleri desteklemektedir. Турција не може да држи лекции за меѓународно право и човекови права, реагираше грчкото министерство за надворешни работи, обвинувајќи го Ердоган нека ги користи луѓето како алатка за рушење ѕидови и ширење лажни вести. Грчките власти тврдат дека спречиле повеќе од 24.000 обиди за илегално преминување на копнената граница со Турција, при што биле уапсени 183 луѓе, од кои само мал дел се од Сирија. Во посета на грчко-турската граница кај Еврос, денеска ќе пристигне и висока европска делегација, предводена од председателот на Европскиот совет Шарл Мишел и председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен.